zborovi se birani, vešto izmontirani, izrecitirani za nas. Dobro izrežirani, katapultirani, iljada kilometri na čas. Ovo je del od novata pesna so naslov Debela senka na Igor Džambazov, za koje toj gi napiša muzikata i tekstot, aranžmanot je na Igor Atanasovski Hare i Mite Dimovski. Оваа песна излегува во вистинско време. Успев да го најдам датумот кога сум го почнал фајлот, а тоа е септември 2019. Значи тоа се припремало 4 години. Знам дека имав една музика, па се откажав од неа затоа што беше многу депресивен блуз. Во меѓувреме, почнав да слушам стара музика, имав инспирација од Боб Дидли, кој е препознатлив по својот заразен ритам. Мислам дека песната го има токму тој заразен ритам и е еден од најпевливите рефрени во историјата на македонската музика, но пораката е битна, она што го наумев да им го пренесам на слушателите го направи, истакна Джамбазов. Песната е снимена во студио Тралала во Скопје. За крај уште ни мал дел од Дебела сенка. Овие зборови се бирани, со години се спирани, забарикадирани за нас. Сништа масакрирани, на слепо изблефирани, химни интонирани без глас. Ние сме индиспонирани, погрешно сервирани, баш искомплексирани, со желби издрогирани. Дебела сенка, со векови, а и без сонце, пак се пржиме. Само што не може да не онадат, колку што може.